Почитуван господине Ангјушев и почитен министре Фазлиу, почитувани претставници од министерствата за регионален развој, претседатели на Совети за регионален развој, медиуми, почитувани дами и господа, многу ми е драго дека денес сме тука за развој на еден соодветен економски развој. Проектот се надградува на претходните активности кои што ги имаме досега преземено од страна на кабинетот на заменикот премиер и на владата. Севкупната цел на овој проект е да се гарантира дека нееднаквоста во развојот помеѓу и во планските региони ќе се намали и како последица на сето тоа граѓаните, а особено оние кои што доаѓаат од помалку развиените региони во земјата, ќе имаат подобри услови за живот. Швајцарија веќе го има поддржувано развојот на регионите во Македонија уште од 2012 година и се фокусираше на намалување на регионалните нееднаквости преку јакнење на локалното владеење и подобро координирање. Во минатите години мислам дека постигнавме добар развој и успеавме да го намалиме разликите помеѓу регионите. Сега сме сигурни дека има уште други прашања кои што сѐ уште треба да ги адресираме, како што и господинот Ангјушев спомена, голем број на мерки кои што треба да бидат преземени со цел да се подобри ефикасноста на политиките за регионален развој. Како дополнение и како јакнење на капацитетите на локалните институции и централните институции, потребно е да се алоцираат буџетски средства согласно потребите на планските региони. Меѓутоа, потребна е подеднаква и поефикасна, балансирано финансирање како на хоризонтално, така и на вертикално ниво во текот на подготвување и спроведување на националните програми за развој. И потребно е исто така и подобрување на механизмите за идентификување, мониторирање на финансиската распределба и другите мерки за поддршка и за спроведување на регионални проекти. Со кабинетот на заменикот претседател на влада, ние одлучивме да насочиме средства на еден транспарентен и на еден предвидлив начин, согласно нивото на развој на планските региони. Ова ќе биде олеснето со воспоставувањето на ваков систем, кој е на технолошка алатка за координација во процесот на планирање, имплементација и оценување на регионалниот развој. Важно е да се каже дека овој систем ќе биде од корист не само за институциите, туку и ќе биде достапен и корисен за универзитетите, за донаторската заедница, за граѓанското општество и за останатите институции. Производот кој што ќе го дадеме ќе биде усогласен согласно потребите на партнерите и на националните приоритети на владата и ќе вклучи значителна поддршка како од македонската, така и од швајцарската влада и ќе ги земе предвид и пошироката интернационална и меѓународна перспектива за подеднаков регионален развој. Уште еднаш сакам да ја нагласам моето задоволство за тоа што ќе работиме заедно со заменикот премиер за економски прашања и кабинетот на владата кон една одржлива промена и постигнување на едно побалансиран развој во Македонија. И конечно, сакам да го искажам своето задоволство дека со вашето присуство ја покажувате посветеноста кон соработката на едно вакво заедничко и важно прашање и сакам да ви аплаудирам и да ви се заблагодарам со тоа што ќе кажам дека уште на самиот, на почетокот, кога ќе дојдеме заедно, значи посветеност, кога ќе седнеме заедно, значи прогрес, меѓутоа кога ќе работиме заедно, ќе значи прогрес за сите и за целата заедница.